Во подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Кочани започна процесот за собирање потписи на кандидати кои поднеле листа за закажаните претседателски избори. Денеска во подрачната канцеларија во Кочани се поднесени три листи на кандидати за претседател на Република Македонија, информираше Снежана Хаџипаунова. Согласно решението за распишување на редовни претседателски избори и избори за пратеници во Собранието на Република Македонија, од денес во канцелариите на Државна изборна комисија започна процесот за собирање потписи на сите оние кандидати кои што сакаат да се кандидираат во трката за избор на претседател. До сега во подрачно одделение Кочани утрово има поднесено три листи, и тоа кандидатска листа има поднесено Максим Димитриевски, друга кандидатска листа е од Левица со кандидат Билјана Ванковска Марковска и третата листа е од доктор Вело Марковски. Собирањето потписи ќе трае до 8 март до полноќ, а потоа започнува и увид во избирачкиот список, додаде Хаџипаунова. Периодот за собирање на потписи започнува, значи, од денес, 23 февруари, и ќе трае до 8 март. Работно време на подрачно одделение на Државна изборна комисија и сите канцеларии е од 8 часот наутро до 20 часот навечер и сабота и недела, значи сите работни денови ќе се работи од 8 до 20 часот. Од 28 февруари пак паралелно ќе започне и постапката за увид во избирачкиот список. Јавниот увид исто ќе трае секој работен ден од 8 часот до 20 часот, сите денови, саботи и недели, и ќе заврши на 18 март до полноќ. Подрачната канцеларија на Државната изборна комисија ќе биде отворена и ќе работи секој ден и за време на викендите во периодот од 8 до 8 часот навечер.